Факултетот за информатика во текот на месеците декември, февруари и март организира подготвителна настава по математика за надарени ученици од 6 до 9 одделение. Подготвителната настава ќе изведуваат професори и асистенти од факултетот за информатика, а ќе се решаваат задачи од надпревари по математика. Предвидено е да се работи со групи од 5 до 15 деца. Датумот на отпочнување е 3 декември. Наставата по математика ќе се реализира неделно по 2 часа. Заинтересираните ученици треба да се пријават најдоцна до 1 декември до 10 часот на имејлот fiskola@ugd.edu.mk.